За хотелот на Мијалко во Охрид не се спорни документите за градба, туку потеклото на парите со кои се гради објектот. И тука очекуваме обвинителството да почне да постапува, вели министерот за транспорт и врски Александар Николовски на прашање на ТВ24. Активистите кои реагираат за хотелот според министерот се занимавале со технички работи, а ја заобиколуваат намерно или ненамерно главната поента. Претпоставувам дека никој не очекува дека инвеститорот тој профил ќе е наивен да гради дивоградба, да не знам диво крене поткрови и да излези од габаритот и така натака. Мислам дека тоа подценување на оној кој што инвестира, а мислам дека клучното прашање таму е кое е потеклото на парите и од каде се парите за да се изгради тој објект. Затоа што ако одиме по логиката на Охрид СОС, кој што за жал колку што јас знам нема ни еден член од Охрид, ама тоа е друга тема. Тогаш ако се изработи ваква студија, тоа значи дека е во ред тој профил на човек кој што јавно сите слушнавме колку пари има проневерено, кој што нашата политичка партија го исклучи од своје членство да гради таму. И ако утре се направи некоја друга еколошка студија за некоја друга локација и таму да се гради. Николовски вели и дека хотелот го аминувале тројца градоначалници пред актуелниот Пецаков. Комуналиите се платени на време, а габаритот е помало од она што е предвидено во деталниот урбанистички план. Има урбанистички план. Темата не е дали земјиштето е продадено на наддавање, продадено е на наддавање, продадено е пред некаде 15 години. Тогаш со земјиштето управуваше Министерството за транспорт и врски, се управуваат општините. Постои важечки детален урбанистички план. 3 градоначалници пред постојниот градоначалник потпишале одобрение за градење. Платени се комунали и таму колку што знам се гради и во помал обем од она што дозволува деталниот урбанистички план, односно маркицата. Но активистите не се откажуваат од барањата и ставот дека на хотелот не му е местото таму во зелениот појас на населбата Горица 3 во првата зона на езерото. Од Охрид СОС вела дека особено загрижува фактот што не е испочитувана експлицитната препорака на Комитетот за светско наследство за привремена забрана на градежните активности се до изработката на стратегиска оцена за влијанието врз животната средина. Од општина Охрид пак на ова реплицираат дека без разлика на тоа што во периодот кога е носен планот за конкретната парцела не постоел план за управување со светското природно и културно наследство во Охридскиот регион, сепак издаденото одобрение за градба било во рамките на истиот.